Во 8 часот и 10 минути, секој утро имаме разговор од 10 минути на некоја спортска тема. Денес имам задоволство да разговараме за пинг-понг. Одамна не сме разговарали за пинг-понг. А на нашата Zoom врска имам господица Амелија Уце. Добро утро, Амелија. Добро утро, поздрав во студиото. Благодарам. Амелија Уце, прво едно прашање не пимпогарско. Уце презимето, вие се јавувате од Крива Паланка, така ли е? Вашиот татко е Виорел Уце, ако не се лажам, нели? Познат тренер пимпогар. Кој е етничкиот бекграунд на ова занимлива? Мислам, и презимето Уце и мињата, предпоставам дека влечат некои етнички корени кои што не се може би од Македонија, или? Така, точно. Ние сме поточно од Србија. А татко ми е романец, тоа е романско презиме. Е, така е, затоа ми се гледа целата приказна интересна. Амелија, вие сте државен шампион, имате освоено секакви награди, првенства, балкански и така натаму, уште од младински, пионерски, па сега веќе и до сениорски нивоа. Како се занимавате со пинг-понгот? Професионално или сепак се уште аматерски? Точно. Професионално се занимавам, да не речам, од најрана возраст, од 5 години почнав. Така да континуирано си тренираме. Член сте на пимпогарскиот клуб од Крива Паланка. Тоа е еден прилично, како да кажам, успешен пимпогарски клуб. Каква е конкуренцијата во Македонија? Има десетина најмалку клубови, колку што ја знам. Каква е конкуренцијата во женскиот пимпонг? Па, има доста добра конкуренција. Са и помладите генерации многу напреднуваат. Вежбате често, имате често надпревари, какви се функционира некаква лига, во кои рамки работите? Сега, поради ситуацијата, нели, со COVID, не сме биле во можност многу да тренираме, ама сепак се се враќа во нормала, така да можеме слободно веќе да почнеме како порано. Во Македонија е женскиот или машкиот пинг-понг по-успешен? Машкиот. Женските се обидувате да дополните, да ги стигнете важите или како стоите во таа смисла? Така, па има многу повеќе во машка конкуренција што се надпреваруваат. Учествувавте во изминативе години на некои меѓународни, бидејќи предпоставам дека и заради пандемијата, сепак и оваа година веројатно сте имали некакви регионални надпревари. Негде кај гостувавте по регионов, по соседниве земји? Не сме биле на надпревари во другите земји, па да не речам една година сигурно откако почна оваа ситуација. Но секако порано сме оделе и се надевам дека секи се среди и пак ќе продолжиме како порано. Каде се наоѓа македонскиот пинг-понг, барем во регионална смисла? Бидејќи предпоставам дека овие светски фаворити, кои што се може би азиски и северноевропски, каде се наоѓаме барем во регионална смисла со нашиот пинг-понг? Па, тука во нашиот регион сме доста добри. Така, за светската малку потешко, пошу кинезите, сите тие се многу јаки. Се разбира. Имат многу други услови за тренинзи, за се многу повеќе финансиски се спремни од нас. Која е најсилната балканска репрезентација? Мислам дека Романија. Романците се сепак најдобри. Традиционално е тоа или имаат некаква генерација која што сега им е во врвот? Или од секогаш биле најдобри? Тоа им е, па да не речам, традиционално, сепак тие и на во европските земји са меѓу најдобрите. Добро, колку често вежбате пинг-понг? Колку често тренирате? Секој ден е необходно, може би предпладне, попладне или сепак може би поретко? Необходно е секој ден минимално по 3 часа. Тоа е нешто минимум. Добро, велат дека пинг-понгот барем не спаѓа во оние спортови кои бараат големи финанси, бидејќи сепак на крајот се работи за релативно скромни трошоци околу опрема, професионални, нели, сите тие палки, маси и така натаму. Успевате како клуб, вашиот клуб, да излезете на крај со тие предизвици? Успеваме, да ти кажам, ама
Тешко е, бидејќи пинг-понгот сите го мислат за спорт кој нема трошоци, некој нема финанси, мада тоа е голема грешка. Кој пример еден рекет за пинг-понг чини над 150 евр. Професионален рекет. Исто така доста скапа, но стоп треба тие работи да се менуваат. Да. И опремата исто така, и вложување во надпревари. Во... Каде тренирате во Крива Паланка? Каде тренирате во Крива Паланка? Имате специјални сали за тоа или сте дел од некакви спортски сали каде што имате пинг-понг маси? Порано трениравме во школската сала, но сега изнаемивме простор, нели, поради ситуацијата не беше дозволено и сега се имаме наше. Да прашам, Амелија, обично младите се, јас и кога разговарам и со други спортисти во овие термини, обично се заинтересирани најголем број од младите за овие групни спортови, ракомети, кошарки, фудбали. Има еден тренд на разноразни боречки спортови, особено овие кикбоксови, не знам, сите видови на кунг-фуа и карате и така натаму. Има ли интерес за пинг-понгот меѓу младите? Многу ретко. Не е, како прво, кај нас во Македонија не е ни гледан спортот. Јас сега можам да апелирам до телевизиите, до сите тие што можат, нали, кој има некој надпревар, да дојдат слободно да снимат и јавноста да се запознае со сите тие играчи. Со... То, младите не се ни запознае. Можно е да и да не знаат каков е тој спорт. А кажете ми, силна ли е конкуренцијата? Колку клубови имате женски во Македонија? Со колку клубови се надпреварувате? Во лигата моментално мислам дека се 7 клуба. Ти очекуваш и биле десетина никогаш, колку што мене ми е познато, не биле повеќе од 10. Женски клубови не. Машки има многу. Така е. Добро, Амелија Уце, пинг-понгар, професионалец, закитена со многу државни и регионални признанија. На излез од пандемиската година, се надевам дека следнова година ќе ви биде поинтензивна и во надпревари, и во патување, и во дочекувања пинг-понгари тука во Македонија, може би, за надпревари. И ние се искрено надеваме и едва чекаме да почнеме да се вратиме во нормала и со тренинзи, и со сите тие надпревари и патувања. Само да ве прашам, како ви е полесно, кога играте сама или во двојки? Полесно е во двојки. 50% од времето. Тоа е поинтересно. Некој друг ја удира топката. А Амелија, благодарам за ова утринско вклучување. Се надевам дека овој апелов, дека треба малку повеќе да се занимаваме со преноси како медиуми, мислам, на пинг-понгот, дека некој од колегите во телевизиите и ќе го слушне. Се интересираат ли спортските новинари, ве бараат ли, се интересираат ли за вас, за успесите, за спортот? Или ретко? Сеа за сеа ретко. Еве, може би повод добар да се сетат дека во Македонија постои колегите спортски новинари, дека постои и пинг-понг. А Амелија Уце, благодарам за ова утринско јавување. Благодарам и на вас. Поздрав до вас во студиото и секако до сите ваши гледачи. Благодарам многу. Инаку, кога ја разговаравме идејата да имаме секој ден спорт во утрински брифинг, тоа беше инаку и намерата. Нема да се занимаваме само, бидејќи се тоа секој ден, секој работен ден, нема да се занимаваме само со врвните спортови, во кои што и така информациите можете да ги најдете преплавени се сите информативни портали, спортски портали и така натаму, со фудбали, со ракомети и така натаму. Туку рековме дека ќе се обидеме да промовираме и помалку познати, помалку гледани спортови, помалку играни спортови, но не помалку значајни спортови. Така и се обидуваме да откриеме разни таленти, разни репрезентативци, ентузијасти и така натаму, представници на федерации, на клубови, за да малку ја видиме целата спортска сцена во Македонија, а не само она што е играње со топка во тимови. Нешто што е многу популарно.